Почитувани дами и господа, микрофонот го препуштам на неговото височество, братуче Циљановски, повелете. 35-та епизода. 35-та. Ај како што е стоплено временцево, колку е топло, како пуцат од енергија, видов со коси рака. Гледај, одма е вајбот. Точаци се возеат, разбираш? Леле, леле. Некој вози цела зима и ќе не потепа, ќе не забоди некој. Во студиото во Чекоштина дојдов со превозно средство наречено велосипед. Да. Ми идеше буквално на раце да дојдам. Заш преку Како? Молим те, како? На точков седнат и со рака на предно да го штуркаш? Тоа е филмот? Не, филмов е го ставаш точаков на нозе обратно и оиш на раце, обратно. Браво. Значи се Браво. Колку што мој пообратно, знаеш зошто? Во знак на протест, братуче. Како иде, како иде потопло, следно коле ќе речи нагла ќе дојдам, после на грб ќе дојд. Како иде јуни месец? Точков и на грб. Е, па затоа овој синдром се викат пролетен гнев. Така, е, ова е тоа. Ова е пролетен, да. Знаеш што значи тоа? Тоа значи дека преку пенисот веќе со ова проклета зима. Аман веќе. Ќе те видам во јуни кој ќе снимаме овде кад со леѓе. Таман април дојде, море, таман април дојде. Бабите сега ќе биле уш три дена. Заш немаше доволно 6 месеци зимата и есента да се доизразат, знаеш? Да, да. Сега морало уш три дена, баба Марта, баба Марта позајмила уште три дена од априла, му рекла: "Дај, молим те, едно копиле со овци излезе прерано в гора. Молим те, анализа нова да направиме." Секако. Никој не знае кога се бабите, зошто постојат бабите, шо аџиба се тие. Дали имат баба? Fucking бабите. Не правам муабет за grandmothers, за баби по дома. Тие си се најубај, мислам, на светов. Си се. Кој ќе се суба пензија уште и поубај се. А правам муабет за денојте што ги нарекоја баби. Мала дигресија само ќе направам овдека. Коле сака топло, мрази ладно. Јас мразам топло, сакам ладно. Едно мојме да се согласиме, е, дека и ти, сакаме нешто го сакаш топло, во животов. Односно, паралелно не го сакаме, него го мразиме, тоа ти е реакција на контрареакција, кој ќе се качвиш по скали и кој ќе си испотен на пет ти живееш. Овдека овие ташаци ве долу вака кој ќе прават по скали. Е, значи вака, да 1000 пати имаме правено муабет. Дали не е така? Мо топло, вака. И то го не киш. Не, ти да го сакаш. И сега вака, сега, значи. Значи вака, 1000 пати имаме правено муабет за времето, за некој метеопати, кој некој Да, ова. Немат појќе. Во ред. Ама чисто за челинџов, кој шо сакат, кој шо не кит. Значи, шо ти е поубаво во животов? Кој ќе сееш на ова столчево и снимаме епизода, да не можеш после од вака да подстаниш, од што ќе си смрзнат, циркулација море немав цела зима. Цел април ко дојде осетив, еј, и реков ноџиња, од чиви се овие, бе. Мислев дека некој ги има дома забораено И на мене. Боја доби, не е плаво Не веќе, правам она муабет камен, за ноктија ти падне. Моментот ташак сарма си го вике тоа во истокот е тој феномен на потни. Најако. Е, а и шо ти е? Значи, ако е топло, имаш опција да купиш сладолед, да купиш пиво, да купиш кисела вода, да оиш под сенка, да пуштиш Ладна кисела клима, вода. да се искапиш, да речиш, бо, колку е горештина, ќе отворам пенџере, ќе Гледај, седум опции во ред е. Да. Кој ќе е ладно, шо имаш опција? Ќе пуштиш клима, ќе купиш наместо сладолед пудинг, ќе оиш со кола наместо со точак. Ти, види, море, треба Ќе да дојд поиш. пак јануар. Ќе дојд јануар, на пудинг има да те остам да се грееш. Да, ќе ти речам како е, мило, убо ми ти е. Море, мора малце опција. Летно време, да треби од онде до онде да поодам. Ако те видам на плажа летово, еј. На плажа одам да се разладам, како и сите. Ха-ха, види ја местеријава. Ба, мистерија, браво. Заш, Не, ако не се гледа- ретко густер негде онде накале или на оние бекатонки Се недалеко, гледа- шо преш, уживам во топлово, апсорбирам плюс температура, со Ц големо. Се гледа дека секој размислуваат од гледна точка на професијата. Јас, на пример, многу арт размислувам, ти, она, друго е, структурално ги гледаш работите, гледаш од практична Термодинамички. гледна точка, стандардна температура и притисок, одел на плажа за да се разладит. Да. О, Размена на температура гение. да направам. Браво. Да можам да дишам. Браво. И таму плашицине да протестират онде во плитконо. Да куве тие да се потет, море. Кој ќе спукат. Ај, Не сакал тој. Ај да се најме на пола Лето, негде. не Може сакал. на пролет и на есен. Шо Ни на мое, ни твое. Шо? Еве ти, амбиентална температура. Е, па еве пролет е сега, шо мрчиш? Јас не реков ништо. Ти Сега рече. те бендисвит или не те бендисвит? На пола, еве, Те ајде. гледам многу Не. депресивен си ми нешто, не ти е убаво, не. Да, да. Не. Да, тој сакаше во Шведска да живее, да му е брр, поладно, да му е во животов. Да, сака Нема во братуче, Шведска у биро ствари, за вработување за мене, затоа не живеам. Сега ќе има те роустам за ова. Слободно. Ајде, за шо имаш? Многу сакат, како се викат, јако му е кој ќе му стигнит сметка на за струја, за да ги оставит бубрезите онаму во ЕВН. Истата ми е летно време. Братучет. Истата ми е летно време. Шо ти е истото, На 16 степени ја оставам клима Кај од живееш, сабајле до море, ти вечер. во топилница живееш, па ладењево и греењево исто ти е та на лето, Тука та се. на. Кај живееш Тука е. ти? Охрид. Објасни. Охрид. Имате слушнато за стиропор во чекоштина, за изолација, постои нешто? Имаме мажена на Гојај. Не, му е, како се викат, му се чини дека ако ставит изолација на фасадата, тоа ќе го одвои од општеството. Чекоштина, Да, море, живееш. спиритуалниот Веќе свет си ќе го одвоен од општеството. Охрид, море, живееш. Македонија, веќе си одвоен од светот, Да. свести се. Живеам и постојам. И стиропор не е опција, заш не е здраво. Олма сега ќе те пресечам. Шо не е здраво? Не е Извини? здраво. Шо не е здраво? Да го Еве, прашај. Ами јас не ти викам од стиропоров да направиш шпагети болонјезе, ти викам на фасада да го ставиш. Не дишит па после кожава. фасада на нека мисли дали Цигла е здраво. само, печена, од земја, коле, не е ова нафтени деривати, ќе ги местиме по... Останаја во палеолит, еј. Останаја џабе. Не машински, не знам каков факултет, компјутерски, некој унгарски, некој појма немам каков факултет да опуштиш да завршиш. Не бе, брате, џабе ти е, џабе ти е. Пак со диоптер ќе гледаш на работите. И то погрешен. Цилиндар. Многу гледаш цилиндар, бе, брат. Цилиндрично. Многу ти е, све ти е блиску, ти гледаш Далеку. далеку и обратно. Затоа ги некиш работи, јас да ти кажам. Да, да. Мислиш, мене битно ми е лето, зима? Не, гледам конфликт да имат. Мора да имат конфликт, мора да имат, за да има драма, да има дејство. Сакав да те прашам дали сакаш, си го мислам денове, Сакаше биро, да ме Да, Сега, појке да не направиме. сакаш? Сега, уште сака. Рече, Сок. рече ќе ме роустат, Сега значи. готов си, сега готово. Заш, море, виж Така, го човече. пролетен гнев. А, добро, Тоа е добро, седиш, цела зима. седиш, седиш, Да не цела. одам да не ја тепам жена ми, ел братучет наведни Ме се овде прекина да ти направам. преска за таја шо му рекла бабата fucking Марта, ошла таму на тој април, му рекла: "Молим те, молим те, уш три дена дај ми жити се, да осмрзнам она копилено со овцине шо излезе во април, тој ентузијазам шо." Дали не му е доволно тежок животот на човекот, овци шо пасит она Сено му од зимата да им дам. Она му по ридој, по планини, за после некое дете разгалено во супермаркет да речит: "Не сакам јас овчо сирење, ми мириса на Фрижидер. штала, сакам од ова другово." Е, то не е доволно? Не, ова морала уште три дена Претеризам. да го смрзни човекот. Претеризам. Тоа е пролетен гнев, извини. Да, нема проблем. Ту, не, ако нешто тука. Што сакаше да ме Нешто. прашаш, повели. Ти стојам на располагање. Да отвориме биро за предрасуди. Дали сакаш? Чисто Добро. Така те бенди свет. Ме бенди си многу. Биро за Толку предрасуди. Да. Сега ти ја давам идејава, треба Добро. да му дајме име прво. Чекај, име ќе му дајме. Што се прави во бирово за предрасуди? Бараш предрасуди да ти даат, да ти даат предлог за што да имаш предрасуди? Све, све. Или имаш предразсуди па те ангажираме? Ам на веб странава што имаме ќе си имат. Бараш, сакаш, неќиш, А, сите повели. опции ти, многу Со веб страна, ама види, ама гледај колку те бендиса Биро за одма. предрасуди. Одма те бендиса. Одма ме Тоа е бендиса, зборот види. на оваа епизода, почитувани. Биро за предрасуди Да, и да. пролетен гнев. Да, тука во архива. На пример, веб странава прво имаме на почетна. Мора да имат веб страна. Име прво како се викат бирово. Биро за предрасуди не може. Не знам. Биро за предрасуди. Хейтмен. Хейтмен. Леле, леле, леле. Како хитмен, ама ова е поопшто. Да, да. И Розево ќе ни биит. Да имат конфликт, маце, ти поштоваш конфликт. Еве ти конфликт. Да, биро Кој ќе отворе да рече тоа, братуче, сигурно го имат правено. Нити знаат кај тера странава. Биро. Нити знаат што е поентава на странава. Може. Еве го. Ме бендисви. Те бендисви. Биро за предрасуди, македонски тролови. Ете. Еве. Ете го, готово. Обединети македонски тролови. Да. О, многу радикално звучи тоа, ми се чини. Ам сега бирово е тоа. Еј, јако е. Доколку Заш нема? имате, доколку имате предрасуди или доколку мислите дека немате предрасуди. Да, и доколку ви треба две, да наброите три. Останавте без предрасуди, сакате да одите напред, но ова општество не ви овозможува. И за родители ќе дојде. Дојдете во биро за предрасуди, браќа тролови. Ко браќа Карич ми е ова. Ја, тате и бате. А, да, и после ќе одите како на Топ Шоп, оние што се рекламине. Ако се јавите во следните 15 минути, Ова со е оваа Богоја. тава, Ова е Богоја. Тој до пред некој ден немаше предрасуди, но дојде во бирото и се случи следново. Кажете ни нешто повеќе околу вашиот живот без предрасуди. Досадно. Мислев, се скаравме со мојава за зошо, на пример, овцава, не, еве, сакам да земам кози, не ме остават мојава, во го имам кажано. И таа одма со предрасуди ми тргна, а јас немав предрасуди, јас само сакав да ги земам, знаеш? Да, јас сакав се да Да ги прифатам. пазариме. Да. Пет, на пример. Млеко, Сакав волна. да и признам на жена ми дека сум крив за се, но таа ми рече: "Не, не, не, ама ти И немаш одма почна. Јас немаш, немав, да, немав ти немаш контрааргумент. предрасуди. Ти стално немаш предрасуди. Стално си ти за Кул, реформи." окей. И не можев како да постапам и затоа Да. се обратив во биро за предрасуди и тие многу ми помогна. Ми рекоа прво и прво мора Категорија да се спој со животните. Мора да се навикнеш дека жената не ти е пријател, тоа е една предрасуда која што ќе ти се најде во животот. А втора предрасуда, Повикај пријател. Втора предрасуда е дека ти, брат, си најак. Ти си најак, ти си маж, ти си не маж, ти си муж. Ама нема, не е предрасуда, знаеш зашто? Зашто ако речеш ти на твојава ќе ме денес на лов. Што ќе ловиме денеска? Еребица. Е, еребица. И ти речеш ти, дали ти си иде на еребица, еден ловџија нека се јави да речеш што биле денеска со Лиле бевме, пет ги скапавме. Кој? Јас со Лиле си одам на лов. Јас со стрела, таја со харпун. И кој? Леле, и ова оттаму идат со мезето, кашкавалчиња наредени и викаат: зборам. "Леле, колку убо си поминавме. Вие не ојте? Не? Убо е, убо е. Ќе прошеташ, хоп, ќе претрчат тука јазовец." Фуп, со тој харпунот некако ми е ко emotional release ми е, како веле тоа. Да. Он еднашка исто одевме, сега има некои две недели, одевме со мојава, шетавме на Кеов, на Охридско езеро и пред да стигнеме кај каналот има рибари, 11 навечер, десетина рибари, нешто почна ми викат со предрасудиве. Не можеш ти туку така, викам, ти се трчат. Шо имаш? Викам, кој ќе ја опалям со една клоца ова јадица овдека или само ќе им речам со среќа. Да. Не дека јас. Тоа не е предрасуда. Ќе мора да трча, зашо ако не фате Тоа е 10 души, суеверие. кај што има дупка ќе влези нешто, Чекај, да чекај, знаеш. немој во бирово за предрасуди, Да значи, ги мешам работи. Значи, кога го основавме, се договоривме. 50-50. Пред јас ќе судам. Абе, зато партнер, ортак не се земат. Е, зажвака, таман ќе го отворите, таман реклама пуштивме, ќе се разработи. Еве, почнеа да фрчат коментари овде, и јас имам предрасуди, и јас сакам предрасуди, го еба бизнисот одма. Абе, суеверие е друго. Предрасуда е друго. Ај, не знам кај е бав работа. Суеверие е нешто што е нереално. Предрасуда е Мислам, во врска со нешто што Да. е. Да, и ти мислиш дека е суеверие ако ја шутнам јас једица на оној стриконо што од сабајле од 5 до 11 вечерта. Не знаев. Значи, ти ако речиш сите вештерки се лоши, тоа е предрасуда. Ако речиш постојат вештерки, е суеверие. Аха. Мислам, може ти да постојат. Ама, зависи. Примеров, Зависи. господи. Орбит мастикиве само стај ги негде во предрасуда, ама твоја со Во предрасуда? Ама ку. Предрасуда е дека, не знам. Молим те, повтори го Маш не последно. е Орбит. Тоа е Ако сите предрасуда. вештерки се лоши, тоа било предрасуда. Предрасуда. Не се сите. Овде застане, раце Не на се крена сите. Муамедов сега. Епа. Според тебе сите вештерки се лоши. Не, имате добри. Така. Тие што постојат. Господачко. Значи, во право бев, така, одиме понатаму, да живее фирмата. И Македонија, да. О, бабо. Например, Една од најголемите предрасуди, знаеш која е? А. Не, сакам да знам дали знаеш? Чисто. Не, мене која ми е најголема предрасуда? Ајде, молим те, крик на самосвест. Да. Сега во овој момент, братучет ќе се отвори, бидете со нас. Добро, тоа со овците го кажавме. Тоа е логика, не е предрасуда и се вика забрана. Да, значи се што е тие кај во списоков на предрасуди е нешто друго, Да. освен предрасуда. Да. Тоа е предрасуда. Кој ќе го гледа ова, нека ни пишите една предрасуда. Гледајте ве без молим. предрасуди, одиме понатаму. Да. Биро за предрасуди. Биро за предрасуди. Да. Јас ќе отворам биро за пострасуди. Зашо ова е пред. Еј, Ова е пострасуди. Не требаше да го направам тоа. Да, биро за каење. Како во јануари, на пример, ден пред водици да се фрлиш во вода, чисто колку за тренинг Да, да и влезеш. одма да се каеш, да речеш сгрешив. Сгрешив. Сгрешив, признавам. Утре со топломер ќе скокнам по крстот. Ако сгрешам, нека изгорам. Ако сгрешам, нека настинам. Тоа е пред да се деси работата. Пострасуди. Да бе, Леле, нешто прејако. за каење, поубо е, поубо звучи биро за каење. Да. Биро за да. Тоа е суд валјда, не знам. Тука така се, појма не. За, леле, готово сега. Еј. Ме навина темава. За пострасуди. Господе. Сега пак, секогаш, Ама мора да го повторам, зашто? Секогаш го одбират покомплицираниот назив, така. Молим те, таман го формулиравме за да не пратат луѓево. А, без да добре, треби готово. мескалин да пукнат и, не знам, улје од ганџа директно во вена. Значи, нека има термини кои што ќе бидат достапни за јавноста, а не како таја Бройлерова, како се викаше. Бернулиева. Како? Бернулиева. Бернулиева, пред 27 епизоди, братучет. Иста де Бернулиева равенка. Равенка. Која што до ден денес не имам сватено. Не имаш сретнато. И кај што x плюс y не е еднакво на z. Не, не е еднакво. Не е еднакво. Туку е на 2x врз пи. Продолжи, молим те. Ау, и јас покажав. Не, не, покажав, готово, А се икс што е? гледат. Не, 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 не ми си комплетен, икс што е? Икс е предрасуда. Добро, готово. 5 поени. Икс е предрасуда, а Z е каење. Добро. А, Ипсилон ти си. Да. Ево, сакаш цела емисија, Вака да стојам? Сакаш да соберат потписи, да ни го блокнат со си канал, со си се, сакаш да немаме достап до YouTube, после ова да зборвиме цела емисија со равенства. Зошто да не? Еве. Одма, еве, следни сега. Најобична, не знам, приказна да ја кажуваме на милиарда варијанти. Например, доколку, еве, приказната, имаше една книга, братучет, од Реймон Кюно, еден од моите, така да речам, омилени автори, кај што Реймон Кюно се викаат Вежби за стил книгата, прочитајте ја, ќе ве освижит и спаѓат во Стил моторка? Чекај сега малце. Значи, Вежби за стил, жанровски книгата спаѓат во Надреализам, прекрасно нешто, извонредно, и типот имаат напишано една кратка приказка, најобична, најбуквално дека одел од една автобуска станица према друга автобуска станица, и како беше веќе точно на детали не се сеќавам, влегол во автобусот, имало некој човек со, не знам, келав, некој со голем нос и се поштовале. И во цела книга ја раскажуваат буквално истата таја банална приказка на 100 и кусур различни начини. Например, да ја раскажиш истата на математички начин. Еве, како ние сега во подкастов овде што почнавме. Само што нашава математика е апликабилна нигде. Апликабилна е, математикава е апликабилна. Апликабилна е, например, доколку Миле нема 5 ебани минути во денот да здивнит, тој го гледа нашиов подкаст и има оправдание. Да. Може да му речит на жена му: „Извини, x плюс y плюс Коле плюс братучед е еднакво на слободно време.“ Да. Тоа значи, нитро цвај. И знаеш, тоа е. Кајањето кај ќе му е него, што и кажал, зашто изгубил 20 Нитро секунди. Цвај значи, немаш 2 минути. N2, немаш 2 минути. Сериозно? Ти си крив. Сериозно? Така. Да, на тебе, на честа нек ти стои. Така. Со guilt. Со guilt, со све. Биро за guilt. Биро за кајање, повели. Три бироа излегоа денеска, конгломерат ќе излези тоа Три бироа, ајде, и за спална да идеме. И шкаф ќе измислиме сега со, Одма? не знам, шкаф против Шкаф од идеи. Шкаф против комарци, нешто, не знам. Вервиш дека Шкаф на разновидност. Заш, например, стално масоните кои ќе прават муабет, викет прскале за да бидит, не знам, да болести, за да не утупат за интелигенција, за да, не знам, сите тие, така, на негатива е. Овој прашаков што го прскет или течноства што е. А па ако беше на позитивно клецање, ќе имаше не по болници. Ама, например, немаат размислено, например, заш да не прскет против комарци масониве, или не му спаѓаат 2 месеци пред тоа, ама тоа од општина, ој, не? А тоа е демек по low level. Локал е тоа. Ако си од општина, не можеш да си масон. Те можеш, ама треба ти ги разбираш. Ако имаш поќе, ај да, јас ги разбирам. Повели. Ако имаш поќе пари, ќе нема да одиш во општина да се баваш за колку земет плата. Добро, 300 евра, математички проблем 700. Сега ќе ти поставам. Повели. Колку пари треба да зема Миле што работи во општина за да станит масон? Од 1 Б нагоре, 1 милион Б, 1 билион. Не, значи не, немој да работи во општина, заш? Не може да работи. Што ќе работи во општина за да имат 1 билион, билион, милиарда е море кај нас. Свестете се. Свестете се, молим те се, билион. Сега се каам за ова. Билион. 1 билион долари? Билион. Милиарда е тоа, дворете. Готово. Сакаш да ти ме понатаму? Да. Да те гушнам, сакаш. О. Леле, со некои таму странски мерки. Ми Ам заш масони кај нас имаат, мислиш? Немаат? Мислиш? Тажно ми е ако немаат. Абе, греота е да имаат море. Греота е да немаат. Наш масон нешка ќе остават, не во последен ред, надвор ќе чекат. Само да договориме нешто, поче ко мене регуларно во сегде што Наш масон да оди таму на средбиве, што кај што Да. Ќе застане на средбиве, ќе речет што правиме со Гевгелија. Да, ќе речат А колку жители имаат Гевгелија? Па имаат ва тук така повеќе не може. Е па брат, од негде дека ќе, не, сигурно нема да биде само од Скопје. Да. Што направивме со чашка, ќе го прскаме или да се вратат авиони, ако имаат од Скопје, мора да имаат и од Гевгелија. Ако имаат од Гевгелија, мора да имаат од евентуално Битола, Охрид, неколку така. Е, ако имаат такви, мора да имаат сега и 25 или 9, колку се посто веќе, не знам, по пописов. Мора да имаат и некој брат. 40 излегува по документи, готово. Тука, што ќе кажува со преводот? Да. И ќе речи, сакаше да кажува дека Да, во Велес не прскавме. Масонот тука, масовно. Ѓорѓиевиќ. Ѓорѓиевиќ, да. Мора да имат спонтано Караѓорѓиевиќ. Ле, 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 ле. Мора да има, зашто ако е масон Силјановски нема да сватат сериозно. Никола Братучед. Во весник, во весник, ама весников е на ниво на Чекоштина, а во Чекоштина сум сам ја. Значи, Чедово Силјановско рече, немат масони, почитувани дами А нема, не знам дали имат, ако имат, жал ми. Македонија, зашто тој имал тајни амбиции. Дека, заш море, мислиш дека немој да имат од Гевгелија масон, тоа е предрасуда. Ајде, да се покаиш, дојди во друго биро. Стварно сакаш во животов да дојдеш до тој левел да си она, да одлучуваш на то ниво? За други? Да. Никако. Зошто? Зашто треба да си имат слобода сите. Добро. Што значи тоа? Ако сакат дојдат да клецат и да имат пет деца, Тоа е слобода. да ги воспитува. Штом ти се приклеца, значи си слободен. Една од причините. Па да. Не мора да ме трујат некој, не морам да трујам никој за да, на пример, имам болница, така, да ги трујам, за да треба аналгин да крени левелов, пошто јас произведувам аналгин. Добро. Мајчина душица ќе им дам, нека пиет инхалација по цел ден. Добро, не е полесно, на пример, масонов да напишит, не знам, 100 вибер пораки со едно на сите Send to all? Send to all, на сиве жени во истиот момент да му стигни порака на вибер да дојде да му речи, дали не е проклетник маш ти кај што гледат фудбал и тие да почнат сите заедно, она, знаеш, фокусирано да вика, еве го овај, еве го не отру секоја недела и него ќе му прснит глата и пак ќе побарат аналгин или две пива плюс. Еднаш неделно, Шубо го рече, еднаш неделно. Не е тоа полесен начин, на пример, да ја зголемиме продажбава на, како што рече, аналгин. Тој мој ти дојти да на фудбал, мој дојти на стадион, така, да се изнавикат и да му дојде вака, о, убо, некој ќе оди на кошарка, некој ќе оди на риби, некој ќе оди кај бигло. Гледаш масонски како размислуваш. И како ме наеба, ме ќе ме отепе, ќе ме тужат, море. Сега готово, немат Никола братучед. Ќе се пресерам во Прилеп, сега ќе живеам негде. Никола братучед, масон, Силјановски, масон. Масон, да. Ќе му кажеш, пример, еден ден после 180 години, кој ќе немат ти книга ќе најде, дефтерот мој. Ќе најдет од прабаба му што ја напишала и ќе речат: Notes. Тој беше тогај масон. О, бо, се пресели во Битола, пошто од Охрид го протераја. За да си масон, мора да имаш изградено нешто, зашто е? Имам јас работилниче, видиш, убо е. Не можеш да си туку така, мораш да имаш камен на камен стаено. Да. Така, или не, да, или села. Во пропусница овдека, значи, треба да има тежина, така? Значи, основа е градежништво, така? Да. Значи, да. Може да се исто така и од лабуништа, и од вевчани. Тие се познати и масони. Крива Паланка. Крива Паланка, Крива Паланка се најдобри дзидари прогласени. Крива Паланка кој што можат цокле да ти наместат. О! Да можеш да седниш ко чашитка права. Да, ходник да е, на сред ходник ступ ќе ти направи, нема да го приметиш. Да. Нема. Цигарето вака овде да догорви. Е, то се тие мајстори познати од Крива Паланка. Ќе се пукниш во темницата в ступ и пак не ќе го видиш. До толку што знаат каде. И после паланка ќе ти е крива. Да, ете. Има, ете, гледаш како откривме на темава, братуче. Биро за масони, кој сака да стане. Сега пријавницава да видиме само што треба да се одржи натре. Што имаш направено? Кој си и чива фамилија си, да знаеш. Заш бе стално ние се потценуваме како демек сегдека на планетава сите се нешто појаки, кој од Шведска. А, тие готово, да, супер. Од кај се овие? Овие се од... Во ред, државата е стално така развиена, таму на запад, не знам каде, развиено е се, ама ние стално со чувство е како да сме под, не под Б, под Ц, како на пример, знаеш како на пример, како на пример пред да дојме на планетава, таму имало сиве што се со европски пасош, од оваа страна, молим те, вие директива излегвите со царски рез, вие не, малу ќе поседиш, ќе се помачите, пошто поотепани треба да сте. Да. Зошто? Можеш тој феномен да ми го објасниш? Зошто Се потценуваме. Ќе зборувам со предрасуда, ако зборувам. Нема проблем, имаш биро за каење после, ќе се покај се никак. Не, добро, така со камчиќи ќе се. Бе, стварно така секогаш некако ми е глупо тоа многу. Зашто се потценуваме? Како нација ти викам. Да, де. Како нација. Немаш. Не ми влегвит во комбинација. Не, имам една теорија, ама не ми влегвит во комбинација никако. Сподели ја твојата теорија. На пример, кој ќе ги прашаш уште од времето, од која фамилија си ти, вон таму, не знам, ај сега за пример, не Леонардо да Винчи, него фамилија вон Пиер Мужах, е. И сега тие, разбираш, пошто со традиција било то голема. Од Пиер? Од Жуенвие. Добро. Да. И сега како се граделе генерации, тоа било многу голема фамилија, значи ти не може од Силјановски со Жан Пиер да ја мењаваш. Мислам да комбинација за внуци ја правиш. Ќерка ти со син ми или ќерка ми да влезе таму. Свесен си дека цел живот македонциве само такви комбинации прават? Дали си статистички? Колку успевете, прашањето, дали праве? Статистички, дали си свесен Да. дека, значи, сите што се цури родени, како идат сега по ред, како идат негдека до 92 година, тоест од 92 натака, годинава ќе се мажат 70% Австралија, 30% Америка. Дали си свесен за тој момент? Што значи и то не сите за Не, не, не. Џонатан Смаќовски. Смаќовски, да. Разбираш? Значи, ние само тоа правиме. Така да, зато ми беше муабетот од една страна Традицијава? Стратешки, супер. Кои ќе се бават сега в бавча? Ој си таму директива. За да не е измислена мојава приказна. Овие тие бре таму тоа што со во кралскава фамилија, нели требаше да влезит една од настрана што не е од инцестов. Добро. Чарлс беше принцот. За да освежит малце. За да освежи. За да донесит малце. На црно мало да, да донесит малце нешто. Од Филипини, бе, ден. А, ови река, те немаш, ти не си чиста. Многу плава ви е нешто крвва. Овие не знаат која е тетка, која е стрина, која е чичко. Сите се тато и мама, си, и брат и сестра. Сите се... Брачеда немат некако. Немат брачеда, зашто ако имат, охо. Кралицата Елизабета сама себе си е прва брачеда. Самата себе сестра си, да. И сама себе. И кој ќе излезит на тераса, таја самата себе си си ојт на гости. Да, да, здрави ли сте, кралице, да си жива, нормални ли сте? Шо е тој поздрав, не можам никако, вака шо мафтат. Вака, Ко Демир Хисар да артритис излезе. Се вика тоа. Тоа не е поздрав. Тоа се викат а а. Овде џогер има со селотејп врзано колку да стои права. Знаеш дека сме на добар пат никогаш виза да не ни дае. Мислам си правиме муабет. И да не ни мора дае, да значи. Овде ќе седам. Не, не. Е, бај. Еј! Ама, реално, еве, сите гледаја. Абе, што требаше стално за таја англискава зборвиш, за оваја што е од Данска, а немаш речено. Заш не излезено? Таја те Тие си се свети чисти. ли како? Не, чекај да влезе некој од Силјановци таму да им да видат што е мака и тоа ќе излезе по телевизија. Ова калаштурава дојде, маме еба и сват и девер и тетин, сите ги еба, ојде цела фамилија. Немат полво. 500 години крадено, правено по тог онаму, го дососаја. И втор брачет кој ќе дојде од Силјановци, некој од онаму од после Лешани, не знам Не кој е. тикат некогаш Кој ќе дојш. искоцкат све, кој ќе му влезет овде по Казинава. By the way, Казинава требаше на 5 километри и тој закон само за Чекоштина значи 5 километри од населено место, од дома, од кај мене е. Тоа што е строг центар, тоа е судбина, јаби га. Кој ќе му влези некој мој братучед, некој војне, му влези, шо имаш, Војне. круна 700.090 години стара, за шо имаш? Уе, за плац белчишта ќе трампаме, ќе коцкаме, разбираш? Кој ќе влези потиква. Донеси го бонцекот. Па оние во наследство оставено некако за во Приќево, не знам каков сандак, со крв од деветата кралица таму што била, не знам, девица во хороскопа, уствари и та била малу калаштура, кој ќе влези со моторка, онде велгошти, тинге, тинге, вашо ви требит, послужавниче, сега ќе направиме. Одма, Врт, врт, крв да слегви од ова. Си повлеквен. Златара оди подели ги прстени. О, ша ме, не ми треба тоа, поголем имат овде. Дали не ти идат некој пат? Од Силјановци ќе ви влези некој, ало Данска, дали се слушаме? Ќе ви влези, ќе ви еби се живо, и злато, и приќе, Да. и јелечиња, се ќе ојд по пичка. По тиква. Прва братчеда на Никола, Да. братучед Да, да. масон, Силјановци. Ќе ви Мораше дојде. масон, а, уствари, за да може да Мораше влезе. масон, знаеш заш? Заш, Тежина малу. Со секоја наредна епизода само додават наставки, префикси, суфикси, имево. Ќе треби, не знам, роман да се напиши во девет тома, за да ти речам, дај, ак сакаш водата. Така ќе почви и ќе заврши романот. Никола братучед Силјановски, ама секоја буква, на пример, не ми е Никола вистинско име, прва буква ми е Н, можда Ненад се викам, разбираш? И од Илче. Ни К, Молим те, не комплицирај, поиќе доволно е, жити се. Жити мене. Мораше да се изразам, Не, простете. Морам да ти уплатам ваучер да појме, не знам кај се одеше, анаму Истанбул ли, Лондон ли, не знам кај се одеше, за да провериш генезава. Дали имаш ти гени од Александар Македонски? Дали ти така се осеќаш? Да, Например, да. влегвиш во супермаркет и кој ќе речиш, дајте ми пол кило наут. Дали во тебе вака, Има. во тебе дали се буди тој крик на кој војниците македонски го издавале, Да. го испуштале пред, например, не знам, кога пристигнале пред Александриската библиотека, дали тоа, например? Иде. Во, не знам, Иде. дали тоа ти се имат случајно во Стокомак. Во Стокомак не, многу ефтино ми е тоа мене. Добро. Од гајбине да земам. Добро. Али кој ќе ми е наредено алпсково млеко, ми иде таков момент. Така Мојава се Клеопатра чувствува. да ја викам да се капиме во млека. Затоа и кози сакав да земам на почетокот, тоа што ти реков. Добро, тие ти се замена за водовод. Не, Господе Боже. Скинов, друг ќе е одма. Не, тоа е одма на друга продавница за козметика алудират, која што нема да ја спомниме, така зашто мојме да си го дозволиме тоа. Че како? Не би ве замарале со Ама ми иде. И дури и коса би пуштил, заш нели плав Александар Е, Македонски. тоа сакам да го видам. Да. Тоа сакам, тој напор, тој левел на Сега, за сега сум од кинеска кинематографија, од кинеска Тој, борете, со тебе сме. О, Келеј, не, Монар, монах, монаси. Монар. Не, Монарх. Монарх. Да, да. Монарх? Не. Монарх. Леле, готово и падна нулава, готово. Нема, не, не си ти од Александар, тие појќе памтеле. Аха, тој не заборавал. До тој степен да си патриот, сега ќе те прашам, кој е највисокиот степен на патриотизам што еден човек може? Јас мислам да пуштиш келјав да си, ама да пуштиш коса за Македонија. Да си до толку да ти речат, што ти е бе брат, кај беше? Ме мавна знамето да му речам. Ти пресадија? Не. Шо? Чепна ја кај што не треба. И што се деси? Нема што се деси. Седев вака ги гледав вестите и како што седев вака почна само вака. Да волонтира. Не, прво шишки ве излегоја. Да, да. Прво шишки ве и одма стигна донација од, не знам, кружок, Опсе. кружокот на патриоти, здружение на На копија. Возлюбени браќа ми пратија восок за коса. Не знам кој ми прати чешел. Дојде овај Витлери, овде овие џигерици ве да ги Коце направам. Берберот дојде да ме среди. За кого? За Македонија. Македонија. А, фризурава како ќе ја правиме? Обединета. Да. И после што се деси Познати се тие и после егејски шишки. И од Демир Хицар се рекоа во седум дена, во рок од седум дена да се јавам. Да, да, да. Или во Бардов. Демир Хисарски првут е тој. Познати се тие. До Да. таа мера да си патриот, замисли. И ми рекоа онде пред Битола девица те чекат. За да влезам во филмот. Ема Александар Македонски што правел со девици бе? Таа не еднаш, мислам, таа еднаш е девица. Не, Не, не. Два пати. Тоа се предрасуди. Да, и мислиш дека се кајал за тоа? Сигурно. А него, ден денес не можат ни гробот да му го најдат, од што рекол: „Не, не, готово, не можам појќе. Не можам. Ми се смачи, ме и гробот да не може да се смачи да сум во јавност, не можам. Извинете, чувајте си, делете ја, парчете ја.“ До кај ќе стигнете, еве. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Кој е најголемиот левел на патриотизам што еден прав, еден без нормално да си проклетник и да повредиш други? Кој е најголемиот левел на патриотизам што Осет, Коле, осет. Што да немаш? Да имаш. Да речиш, екстра осет имаш. Да емпатираш со земјава, море. Да. Коле, кој ќе видиш планина, Детелина, кој ќе речеш: „Е, ова е Македонија.“ Брат, ти немаш? Ако е за осет немање, значи сме многу души патриоти во земјава. Да, имаш. Палят пикаат. И уште И да му речеш: „Шо правиш, бе, брат?“ Како? Абе, шо правиш, море, свести се. Кој бе? Е, брат, ти осет имаш? Не. Добре дојде. За Македонија. А? Да, затоа може ти име го сменавме од осет немање за Македонија. Не знам, се дешава. Не, и да ти кажам, одма ни е појако. Види, све цуте. Не мислиш? Мислам. Ме, мислам, диво нане, див лук, се порано, цути. На пример, се занимававме со други поглобални, потешки прашања. Дали ќе влезиме ваму, дали ќе влезиме таму. Фино. Мислам, реформи од кои се направија, одма подруго ми е некако, на пример, денес, на пример, ми е проблем некој банален од типот дали масло за јадење ќе имат. Ти текви, одма некако на по ми се по локална е нервозава. Да, многу е она локал. Прашањето е како? Ти текви. Имат масло, имат, ама како да го купиш? Тебе, тоа ти е исто како што е поубо зима или лето. Што ти е поубо тоа? Ме, знаеш, поедноставно некако врви денот, по ми е, што знам, некако, што викаш ти, подмачкан. По ми е кардио, ме разбираш, по ми е проблемов таков. Знаеш, отколку да се занимаваш со, на пример, не знам, макроекономската монетарна политика. Види само како звучи. За ова ми треба една недела да се свестам шо реков пред малце. После да почнеш со насловот. Да. По локал викаш. Не знам. Највисок левел на патриотизам е, не знам, да можеш, на пример, не знам, све да крстиш Македонија. Се што постои, све да биде и само тој да биде, е, така требаше да направиме. Сиве зборчиња, сите се што постои да беше Македонија. И така да се обраќавме, на пример, Македонија. Македонија, тоа во превод значи добар ден, добар ден, како сте? Наместо да речиш: „Извинете, може та пол кило кромит и 2 кила патлиџан“, да речиш: „Македонија, Македонија, Македонија, Македонија.“ Е, така. Неќе може да ни земе. Тоа е највисок левел на патриотизам што може да се достигне, ми се чини. Те гледам си за идејата, ме бенди свит. Сакав да се надоврзам, ко рекоја, ни треба уште една малку промена на име, да речат Македонија. Не, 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 не. Промена ни треба. Македонија. Тоа значи се сложвиме. Да, да, да. Македонија, кажете. Да. Северна Македонија. Гледаш, затоа све се, абе си се погоди, све се наместија. И Сатурн тоаш Македонија ќе се викаше. Да. И све ќе се викаше, и она што е како сусам по сусам, Македонија по Македонија, да ја цепат, да ја делат. Ама пак на крај ќе влеземе во една тегла. Ќе се спасиме. Нема, брат, тоа е. Масонот ко стана, се се смена. Македонија. Масон. Да беше масон, што ќе беше во хороскоп, бе, братуче? Македонија. Да бев масон, што ќе бев во хороскоп? Ловец. Ловец. Ламфер. Не, не, ловец. Е, што ќе ловеше? Луѓе. Ле, ле, гасете, гасете. Не, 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 не. Ќе ловев, ам сега масон сум, сега ми го даваш. Како? Ми го даваш печатов сега. Ме крштева, уствари не смеш да ме крштеваш, ние со ѓаволов сме. О, бо, бо, бо. Изедов. Одење. Одма се осеќам, еј. Трето плитко масонско. Леле, готово. Нема да живеам дома, во иднината ќе живеам. Сега ќе одам да ти купам шестар. Па тоа е логото, нели? Не, шестар. А? А, само ти не си Ама не сакав да се издам одма, море. Овие во Од ефтини. Овие во лешани масони. Ова е масон од Хоби центар, од на Бизи. Овие од лешани за масон да станит шибер му купват. За да му ја влепит на некого една. О, бо, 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 бо. Така ќе ни бидат, кој сака да бидат, влепвење директно, шиберот и потинтана овде. Во И не се масонска ложа, масонско сепаре се овие. Масонско сепаре се, од кај братуче ти седет в дискотека на врата. И фиксно, нема се возиме ние во Ауди, во ово, но в кочија, бато. Зашто е? Да, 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 секако. Тоа е аристократско, зашо ова кралицава не ја носеа со кочија? Аристократско е да имаш трактор од Ламборџини, не кола од Ламборџини, шо е поскапо? Не, не, кочија, бато. Градена 1300 година и таа издржала на туѓи плеќи, ама издржала до тогаш. Да, имат историја внатре со кочијава. Па да јаш вака, па да те ладет со нешто, наместо клима, да фонко да впукаш некоја горе да мава на минус 10. Зато не сакаш ти лето, зашто не ти е органско ладењево. Немат, организацијава ми ја поебит во глава. А на зима, на пример, органско е ладењево. Зашто е зима проклета, зато. Да. Те разбирам, сега веќе немам предрасуди. Сега веќе ми си многу појасен. Сега веќе можам да речам дека имаш поинаков поглед на светот. Веќе ти не го гледаш светот со диоптер. Не, ти сега со двуглед го гледам. Ти сега го гледаш светот, ама го гледаш ко реприза. Исто како и да не го гледам, колега. Зошто така, бе, братуче? За знам. Мора да видам нешто што знам, не мора. Тоа не мораш. Мора да видам Васко кај што седи, не мора, знам кај што седи. Прејак си, немам што да ти кажам. Извонредно е. Извонредно е. Ама имат ентузијазам кај луѓево, мораш да признаеш дека од ко стопли временцево некако живна работа. Да. Мораш да признаеш. Да, да. Секако точаци се возат, сега бослаци ќе излегвет, па Што ќе излегвет, молим те, повтори за јавноста? Бослаци. Пак ќе речам, бослаци. Леле, браво, брат. Тие не треба да се тука, еднава во едно во кружно, другава на тротоар. Тие треба да се слободни да чекорат кон прогресот на светот. И плюс без, пардон, без градник, овде како ножиње за стакло сечење вака да излезе. Ау! Наточак. Звен! И нашиве кои што си имат потрудено дупка до дупка да се да гледаш фитнес и солариум, потрудени се. Лиле и Миле. Потрудени Миле женско е. Нагалено, почо. Претходнава недела имав прилика да ја прошетам Македонија и можам да кажам дека, значи, релацијата беше Охрид Радовиш. Аха. Радовиш, да си кажеш Охрид, како си Охрид, помина. Скопје, Охрид. Не го спомнувам зашто сум локал патриот, туку зашто така беше релацијата. И Влада на Република Македонија, ако можете еден хеликоптер за господинов, и за да после може побрзо да батулец стигне. Таква возња, мислам јас дека мене на бубрезиве ребрасти ми сменаја. Комплетен, она, немам ни камче, ни песок, ништо немат. Додуша немат ни зглобови, немат ни лакто на мене, ни јабучици на колана, ни ништо немаме. Притисоков како во гумиве, така и во глава ти падна. Значи, се што му требит на еден човек за да е успешен и да немат проблеми во животов, е само прошетат низ Македонија. Да. И после тоа ништо ќе немаш, ќе немаш раце, кола ќе немаш. Се што му требит на еден успешен човек е да одмори, не да акат нагоре надолу. Да, така е, така Сега, е. ко на времето што ти викаја, ќе се прибериш бе ти дома, цел ден сега ваму, таму ќе ми еш, овдека ти му кажеш, ама се играм, учам нешто, улична школа е ова, знаеш, Улична, му да, вратив на добро. Бојан, тој ме удри, еве, научив нешто. Сега исто дамава ќе ти вика, се прибериш дома, будала си. Да. Цел живот. Ти викаш, ама ова е за вас, ова, ајве не си прибран пет дена. Сега пак ме натера во бирово за ова, за грижа да одам, готово ме запусти. Да, да Јас се реков кажеш. ќе сменам тема, позитивно нешто да е. Не може. Не може, ако сакам. Не Ќе може. смениш, Вие ако не не сакам. прскате, море, масониве од Кој? Лешани Сега со сте јајца ќе заебани. прскаме, море. Има прскаме со аргон. Ево го, пак за Ама гледај сега. Гледај сега. Ако прскаме со аргон, да речиме, не со неон ќе прскаме. Не, одма на благородни Дамиве сега гасови. одма за мене. Ви сега каква дупла психологија ти правам обратна. Ајде. Например, дамиве што се плашат од мањаци, а имат, кои ќе ве попрскаме, например, ние како масонско друштво, Слобода, ќе се викат, спас за нашите, со неон ќе ве прскаме, навечер ак ништо друго ќе светиш. Нема мој никој, ето, или ќе светет тие. Да, пет овие мањаци веќе светет. Цут ќе е светов тогаш. Братуче, тако се нафатит. Ја, обратна Многу психологија скромен сега е. за мене. Но, Чекај, не сум знаете. почнат уште со најблискиот да го Братуче, Ајде. да се нафатит. О, Да се нафатам? Цут ќе биде, цве. Еј, тоа знаеш што ќе би? Многу скромен е, иначе, охо. Не, ама и таква душа сум, рак, емотивен сум многу. Емпатирам многу. Вистина? Да. Емпатија. Голема. Вака, на пример, јас кој ќе ти речам, братуче, тешко е бе многу во животов. Што ти изрази? О, колку длабоко, јас кој ќе видам коза кај што молзе, се соживувам со нејзе, овој ми викат во Македонија нешто. Ја сабајле кој ќе станувам прво две недели ми треба да се опулјам, ко куче сум, од плачење од претходната вечер. Не можам лице да измијам од што плачам, оно. Со солзи мијам. Јас го мислам, нешто спортovat, нешто на кето, Не можам. диета е нон-стоп, Сакам. хидратација нон-стоп, со инфузијата шетат, тој од што плачел, Не можам. дехидрираш. Дехидрирам, фиксно. Но, И емотивец. грлово, гледај. Од прва епизода да пуштиш, ко влеговме во серијалов, во подкастов, гласов ми беше повесел малку така. Да, ама Е, сега ајде сите сега гледа одма на тежината било. Да, да. Јас, на пример, не сум така. Јас, на пример, да те гледам вака ти кај што страдаш емпатирајќи за мене, ќе речам, бо, колку е ограничен. Да. Така ми идат, не знам. Кој ќе си Не знам. Кој ќе си овен во хороскоп. Не, знаеш што, ние глумциве, емоција за нас, тоа е на работа, брат. Тоа, со тоа работиш, тоа ти е како Секојдневие. Како, на пример, не знам, како, на пример, в банка да работиш и да дојдеш дома да ти речет, леле, да видиме нешто со сметкиве, да средиме кредитов, одма ќе му речеш, молим те, молим те. Цел ден глата ми чадит, работам со стамбени кредити, молим те, значи, не прави ми за тоа муабет. Исто за нас е, на пример, цел ден ој шо она му Детево ќе ти се удри. Душата ја ставаш. Детево ќе падне, ќе се удри и ќе почне тато се удри и вика, Достоевски не ти е помина. Молим те, бе, душо, молим. Шо е ова, Значи, до сега со колегава се, молим те, значи, те молам, значи, злостор и казна цел ден денеска. Те молам, дај да олабаиме малце, еј. Ништо не ти е. Не драматизирај. Ама си се удрил на коленото. Ме боли. Ама не, акт немаш, ќе му речеш ти одма. Менискусов даљан ми замина, не можам. Дај малку да повервам. Сега со ова Не ти е драматично. Не многу ти е, некако молим те, молим. почетнички, Достоевски не ти е поминат. Не, нек ни ми застана со кола, свирит нешто. А, мам, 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 мам. Викат нешто од таму мотори в пенџере, му викам, дечко, дај бе, не ми се понашај ко на прва читачка проба, бе. Дај, молим те, ола, дај, те молам. Кај да е премиера Ова, иде, бе, да? не може на прва, бе, брат, емоцијава. Текстот ти е, ај, молим те, ако сакаш премести ја колата и прво ти идат со викање да ми го кажеш. Не, мислам, како на прва е, бе, брат. Не е Дај му колегијално. малце нивоа. Тензија. Лери, дај му, изиграј го, море, брат, треба да го осетиш. Да. Да го скриеш, ти треба да го скриеш чувството, публиката да знаат, јас да не знам. И вака ме гледаше, и немаше избор и рече, ај, са тебе, ќе се разберам. Удрен. Да, и, знаеш, таков е животот. Кај инвестираше ти сега некој денарче на излез од Кавадарци? Инвестиција ова кај појде? Ам, јадевме која трици, трансакција? Некни за ова, за Ја зато дома се седев мудро. Јадевме трици за Лапај. момците во Сино, дека му ја ограбија таму полиција. Дај едно Боже, друго. уште еднаш. И ми рекоа, а, Николче, си немаш даено. И си дадов. Така, Дадов, колку влезе да. гол, гол 3 плюс? Не се битни цифрите, битен е гестот. Се покажа Да, доматин битен е Коле. гестот, поздрав, Аха. поздрав Ке до ми ојш ти сите. мене до Кавадарци Ајде, без да си убо даеш. си е, убо си е. Кај шо е, убо сегде. Сегде. Да. Гледам, емпатија покажа, братуче. И на локум да идаме. Немал тој предрасуди. Ох, леле, со кого јас се нафатив. О, Македонио подкаст направам со кого. Тоа се тие моменти. Подкастов е Македониум, сам по себе. Да. Да сведочи за други генерации, да Знаат низ што се сме поминале. Да. После 40-50 илјади години овдека ќе биде како во куќата на Робевци, овде беа едни двајца, едниот од нив беше масон, другиот беше тука. Другар му. Да, да. Едниот беше масон. Овдека твореа. Да, ова е творевина. И затоа го затворивме. Пошто не знаеа доста. Твореа, кога е. Дури не се растворија. Да. Твори, твори, дури не се раствори. Ти ќе соопштиш или јас да соопштам? Утре времето ќе биде сончево и тивко, не. Братуче знае. Да, фала ви многу за вниманието во оваа 35-та епизода, која што туку заврши. Ми беше мило со масон да беседам. Ај, не се поздравувам. Не ја мијам. Извини. Готово, вака ќе ја чувам. Не ја мијам, вака. Готово. Еве го масонов, одма на емпатија го удри.